По покана на Културно-уметничкото друштво Чарапанка од Крушевац, Република Србија, викендов фолклористите од фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари гостуваа во Република Србија. Таму тие одржаа два целовечерни концерти, проследени со македонски песни, ора и обичаи од осоговијата и Источна Македонија. Наше удружение српско. Нашето здружение за српско-македонско пријателство Шар Планина од Крушевац постои 15 години. Ова не е наше прво збратимување и прво кумство. Ова е наше пето кумство. Имаме збратимувања со неколку културно-уметнички друштва, тоест фолклорни ансамбли од Македонија, како и со Српското училиште во селото Кучевиште, Скопско. Ова е наше пето збратимување, овој пат со фолклорниот ансамбл од Оризари, Кочанско. И така, ево, сад је ово наше пето братимање и са Кочани, место Оризари. Осећам се, да вам кажем искрено, као препорођен, јер се Искрено сакам да ви кажам дека ова не беше моја желба, туку на луѓето од нашето село. На такви братимења се чека многу долго. И таквим друштвом чека се многу дуго. Фолклорот, ората, песните, обичаите немаат граници, немаат разлики, ниту по национална, ниту по верска, ниту по било која основа. Ние денеска докажавме дека разлики помеѓу нас како народ, како обичен народ, нема и дека ние сите од се срце сакаме да си помагаме, да соработуваме и да се доизградуваме во нашата иднина и, за среќа, иднината на нашите идни генерации. Ние сега ги потврдивме денеска зборовите на нашиот учител, револуционер и идеолог Гоце Делчев, кој рекол: „Јас го разбирам светот како поле за културно натпреварување на народите.“ Еве, денеска ние на оваа трибина тоа и ќе го потврдиме со нашите прекрасни ора и песни од кочанскиот крај. Ово е четврти пат како настапуваме во Република Србија, Ваљево, Нишка Бања, Валпово и сега еве овде во Крушевац, поточно во селото Крвавица. Желим прво да поздравим. Ги поздравувам нашите гости, нашите мештани, нашата организација и им посакувам добредојден на гостите во нашево мало село. Им посакувам да се чувствуваат убаво, а ние ќе се потрудиме што подобро и со полно срце да ги угостиме, да им докажеме колку ни е драго што се тие наши гости. Со една ваква манифестација ние сакаме да одржиме традиција не само во игрите, песните и дружењето, туку и тој начин на братимење што треба да спои луѓе од многу, многу генерации. Нашето културно-уметничко друштво е релативно младо, постои од 2007 година, брои некаде околу 70 членови од разни возрасти. Имаме и драмска и рецитаторска секција кои мошно успешно работат. Колку нам је драго што су у ствари они дошли. Првиот настап го одржаа во Домот на културата во село Крвавица, а вториот на Рибарска бања, општина Крушевац. За време на престојот во Крушевац беше потпишан договор за соработка со Српско-македонското друштво Шар Планина од Крушевац, со кое ќе се воспостави релации на соработка и размена на фолклорни групи.